Во знак на сочувство за петтимина убиени кај селото Смилковци, група битолчани денеска излегоа на мирен протест низ Битола, на площадот Магнолија, на споменикот на загинатите бранители во форма на ангел, запалија свеки за петтимина убиени кај селото Смилковци. Со пароли и македонски знамиња, поворката се движеше по главната градска улица Широк Сокак, пошто помина низ повеќе улици во центарот на градот, а минувајќи повторно преку площадот Магнолија, присутните се собраа пред општинската зграда. Уште на самиот почеток на собирот, битолчани нагласија дека протестите ќе бидат мирни и дека целта не е да бидат предизвикани инциденти, туку само да се изрази сочувство. Меѓу присутните имаше и членови на вивачката група Чкембари, кои сепак нагласуваат дека не се организатори на протестот. Предходно протестот беше најавен и на социјалната мрежа Facebook, каде што пишуваше: сите заедно на протест во среда во 18 часот пред площадот Магнолија, да го искажеме револтот за прерано загинатите македонски деца. Не дозволувајте да ве убедат дека протестот има политичка заднина, затоа што утре може да биде твојот брат. Бараме, како и секој нормален македонец во оваа држава, да се најдат виновниците и да се казнат. Како што гледате, тука има многу млади, постари луѓе кои го изразуваат со чувството до сите фамилии на загинатите момчина. Друго, не знам што да ви кажам, трагичен настан за Македонија и добрнат внимание сите медиуми како ги пренесуваат работите, дека македонскиот народ и македонските навивачи, без разлика кои да се, не се хулигани, туку се обични граѓани на оваа држава која бараат правдата.